Zdravo, dragi prijatelji, ovo je prvi od set na videa za popularna nauka, sozdadani od jedan čovjek na 33 jazici. Site moje videa gi pravam koristajki samo mašinski prevodувачі, bez nikakva pomoć od drugi luge. Воідніна, ке ви кажем за моят метод научення язиці, но сега ке зборувам за една фасцинантна античка тайна. От каде се появуваат дервета? Лугито почна да го поставуваат ова едноставно прашање пред 1000 години, но одговорот на ова древна мистерија е изненадувачки дури и денес. Првиот и очигледен одговор изгледа многу едноставен. Дервета растат од семења. Ако сакате да одгладувате даб, земете желат, посадете го во почвата и ќе го добиете дрвото. Но тоа не е доволно. Огромен даб, кој може да тежи повеќе од 10 тони, расте од мал желат кој тежи неколку грама. Од каде доаѓа целата маса? Вториот одговор е исто така едноставен. Веројатно од земјата. Дрвото не може да талка околу и да бара храна, само може да ја добие својата маса од почвата под себе, нели? Не, навистина не. Водата се разбира, доаѓа главно од земја преку корењите. Но што е со структурата на самото дрво? Што е со сувата маса на дрвото? Дури и пред 1000 години, древните герци и римјани го разбраа дека ако растечкото дрво едноставно ја повлече почвата околу своите корени нагоре, тогаш на крајот под тоа дрво ќе се појави огромна јама. Кога стоите под едно дрво, само погледнете ја целата масивна структура над вашата глава и замислете дека сето тоа доаѓа од земјата под нозете. Ово треба да остави јама со обем од неколку кубни метри. А сепак, земјата останува рамна, додека од желадот што сте го засадили во почвата, дрвото едноставно расте и расте. Се чини като масата на растечкиот даб се појави од никаде. Се чини како појави од воздухот. И да, ова е неверојатен одговор на загадката. Дрвета ја добиваат главната компонента на нивната структура од воздухот. Како се случува ова? Преку процес наречен фотосинтеза. Телата на сите живи суштества на нашата планета се изградени од долги молекули. Протеини, јаглехидрати, нуклеински киселини, масти и други. Сите тие се долги синџири на јаглеродни атоми со прикачени или вметнати атоми на кислород, азот, водород, фосфор и други елементи. Но каде можете да го добиете јаглеродот за да ги направите? Од нашата атмосфера, од молекули на јаглеродниот диоксид. Растенијата, алгите и цианобактериите ги фаќаат молекулите на јаглеродниот диоксид од воздухот, одделуваат кислородот од нив, враќаат го назад во атмосферата за да дишеме и користат јаглеродни атоми, па создават долги молекули. Например, гликоза, која се користи за создавање на целулоза, основната древна молекула. Нели е неверојатно? Водата е течна, јаглерод диоксидот е газ, тие се слаби и ефемерни, но кога се комбинираат во комплексна структура, тие можат да станат мокни дервја. И водата која дервјата ја добиваат од почвата, исто така доаѓа од воздухот како водена пареа, која се кондензира и паѓа на земјата како дожд. И азотот кој е потребен за создавање на протеински молекули, исто така се зема од воздухот од бактерии кои живеат во близина на корењите на дервјата во процес наречен фиксација на азот. Кога расте дрвото, воздухот околу него се претвора во дрво. Кога едно дрво гори или се распаѓа, поголемиот дел од него се враќа во воздух. И истото важи и за сите растенија. И ние, луѓето и животните, јадеме растенија и градиме собствените тела од нив. Така што на крајот на краиштата и структурата на нашите тела е исто така направена од воздух. Погледнете го синото небо и белите облаци на сончев ден и замислете дека токму од ова претежно е направено вашето тело. Вашите структурни молекули се создаваат од воздухот кој го гледате како синото небо. Водата доаѓа од облаците, а сончевата светлина ја обезбедува енергијата. Од друга страна, кога стоиме на стари гробишта, каде што растат многу дервја, може да помислиме дека телата на мртвите се под земја, но грешиме. Калциум фосфатот, неорганскиот материјал што ги прави нашите коски тврди и силни, навистина останува таму. Но други сложени структури, од ткива до молекули, се распаѓаат и се реабсорбираат од растенијата што ги гледаме околу нас. Телата на мртвите на гробишта не се во земјата под нашите нозе. Не, тие станаа гранки и лисија на небото над нашите глави.
Во познатій от Романа Станіслав Лем постої планета наречена Соляріс, чий единствен жител разумен океан. Научниците, koji živjet na Вселенска станица и я проучуваат планетата, добиваат чудни посетители, koji изгледаат како луѓе кои им беа познати на Земјата. Океанот на Солярис може да ги генерира овие посетители врз основа на информациите што ги собира од мозоците на научниците. Ова се разбира е научна фантастика, но исто така постои и вистинска планета што ја покрива океан, кој може да генерира комплексни структури и да ги раствора назад во себе. И таа планета е Земјата. Океанот е атмосферата, информацијата е наша ДНК, а структурите се сите ние, живите суштества на Земјата. Јаглеродот на нашата планета циркулира помеѓу две состојби. Едноставни молекули на јаглерод диоксид растворени во атмосферата и комплексни органски молекули во нашите тела. И овој процес се продолжува континуирано. Дури и сега, кога зборувам со вас, го издишувам јаглеродниот диоксид, што доаѓа од оксидацијата на јаглеродните синџири, што ги добив од храната и кои бе создадени од некои растенија пред месеци или години. Дел од јаглеродот што ги издишувам, беше дури и дел од моето тело. Структурните протеини, поради различни причини, се распаѓаат и се користат како гориво од моите клетки, создавајќи јаглероден диоксид. Со секој збор и со секој здив го завершувам циклусот за кој зборувам во ова видео и се враќам во атмосферата. Еклесијас рече дека нашите тела доаѓаат од прашина и ќе се вратат во прашина. Ние можеме да кажеме дека нашите тела доаѓаат од воздух и се враќаат во воздух со секој здив што го земаме.